Министр за транспорт и врски Благој Бочварски денес во обиколка и увид на тековните активности со проектот гасификација на неговиот град. Тој котира прв на ранг листата со веќе подготвени проекти за имплементација на еден од најкапиталните енергетски проекти во државата. Бочварски вели дека Штип може да влезе во практична реализација на гасификацијата. Се работело за 21 километарска секундарна мрежа. Штипската гасификација е во финална фаза, бидејќи станувало збор за основен проект и за инфраструктурен проект. Идејниот проект бил готов. Владата ја дала целосната подршка за гасификација, а тоа значило и побрз и поефикасен влез во гасифицирањето, со што ќе се намалат трошоците на компаниите и на општинските институции. Проектот гасификација значеше и промоција на идејата за јавно-приватно партнерство, за која се слуша од пред неколку години и која имаше и заинтересирана компанија да влезе во партнерство со општината Штип. Што се однесува до магистралните гасоводи, тие се во изградба преку Министерството за транспорт и врски. Кракот кој што е од Куманово, Штип, Неготино, Прилеп и Битола е реализиран со 90% реализација и привршува неговата изградба. Другиот крак кој што оди кон западниот дел од државата е преку Скопје, Тетово до Гостивар. Таму имаме некаде преку 60% реализација. Имаме средства. 21 година ќе завршат овие два краци, но веќе проектираме и краци за поврзување на Свети Николе и Велес и секако уште еден крак за поврзување на Струмица кој што ќе се поврзе преку Бугарија. Важно е дека Република Северна Македонија е држава која што централно поставена на Балканскиот полуостров и едниот крак кој што влегува е преку Крива Паланка, а веќе има преговори за влез на крак од Грција. Ќе бидеме центар на збиднувањата во овој дел на овој енергенс, со што ќе имаме два краци кои што ја напојуваат државата со ваков енергенс кој што ќе биде значен. Како што е предведено, во првата фаза ќе се гасифицираат компаниите и објектите на влезот од градот во индустријската зона, каде се наоѓаат и странските инвеститори, но и неколку поголеми штипски компании. Овој дел е најблиску до приклучкот кој води кон кракот на Неготино. За општината е примерно општинските институции да добијат газ, со што би се намалиле сметките за струја. Оптимистичките најави се идната година Штип да биде делумно гасифициран.